Please raise your right hand and repeat after. Првата дама на САД, Џил Бајден, подари две парчиња облека на Националниот музеј за американска историја Смитсонијан. Ги носеше на денот кога нејзиниот сопруг Џо Бајден беше инаугуриран за 46-ти претседател на САД. I hope they will inspire future generations. Се надевам дека ќе ги инспирираат идните генерации да дознаат повеќе за жените зад фустаните, а со нетрпение очекувам да додадам и машка облека во оваа галерија во иднина. За церемонијата на положување заклетва, Џил Бајден избра волнен фустан во жолта боја, рачно украсен со бисери и кристали, како и соодветен кадифен капут. Александра О'Нил, основачка и дизајнерка на модниот бренд Маркаријан, ја дизајнираше облеката. It was wonderful. It was Беше неверојатно што таа можеше да го избере кој било добро познат дизајнер во Америка или ширум светот, но таа избра нов, релативно непознат дизајнер и тоа навистина го покажува срцето на Бајден, дека таа сака да се поддржат младите луѓе. Инаугуративниот бал, каде според традицијата новиот претседател танцува со првата дама, беше откажан во 2021 поради пандемијата на COVID-19. Но имаше мал прием, а огнометот за 46-тиот претседател го осветли небото над Вашингтон. За време на приемот, Џил Бајден носеше фустан од слонова коска и палто извезено со цвеќиња од секоја сојузна држава и територија на САД. Нив ги дизајнираше Габриела Херст, американска дизајнерка со урагвајско потекло. It's a immense honor. Тоа е огромна чест за сите нас имигранти и никогаш да не заборавиме дека оваа земја е основана и направена од имигранти. Сакавме да покажеме чувство на единство, особено по настаните на 6 јануари, како и фактот дека доаѓаме на функција за време на пандемија. И двете облеки на првата дама вклучуваа додаток кој не беше присутен на претходните инаугурации – маска за лице. It's a very special and unique collection. Тоа е многу посебна и уникатна колекција за нас, не само заради маските, затоа што бевме длабоко во пандемијата, туку и затоа што што туку го поминавме нападот на 6 јануари. Тоа беше навистина време без преседан. Облеките на Џил Бајден ќе станат дел на изложбата Први дами на музејот, која вклучува 27 инаугуративни фустани кои им припаѓаат на првите дами низ историјата, поставки и лични артефакти од Белата куќа.